За своите наменски возила, Kia сака да развие цел систем кој ќе се базира на повеќе столбови за да излезе во пресрет на повеќе барања и потреби на клиентите. Тоа ќе го постигне со една електрична платформа која ќе овозможи лесна адаптација на кабината во зависност од потребата. На прв поглед ништо ново, но трикот лежи во флексибилноста на каросеријата. Имено, зад фиксната кабина или зона на возачот, различни заменливи структури може да се поврзаат со основното возило користејќи електромагнетна и механичка технологија за спојување. Наменското возило може да се трансформира во такси преку ден, комбе за испорака ноќе и приватен транспортер за време на викендот. Представените студии покажуваат дека секое наменско возило се карактеризира со дизајн кој рефлектира неговата намена. Нема непотребни украси, се е подредено на функционалноста. Секоја функција е дизајнирана да извршува корисна намена и да им го олесни животот на корисниците. Понудата на наменските возила на Kia е замислена како деловен систем дизајниран да дава додадена вредност преку интеграција на возило, софтвер и идни технологии. Остварувањето на оваа идеја опфаќа три фази. Во нив вклучени се проширено поврзување со податоци помеѓу возилата кои може да се управуваат како софтверски дефинирана флота. Тоа отвора врата за примена на платформи за мобилност засновани на вештачка интелигенција, за да поврзаните наменски возила ќе може да се управуваат како дел од оперативен систем за паметен град. Појавата на хиперповрзан свет, каде што луѓето, возилата и социјалната инфраструктура се беспрекорно поврзани, ќе го отвори патот за сосема нов начин на живот преку создавање на екосистем заснован на идните технологии на автономно возење, напредна воздушна мобилност, роботика и енергетска мрежа.